Карпош Соколи од Скопје е новиот победник на Купот на Македонија, откако синоќа во салата Јасмин славеше над Фени Индустри 80-69. Фени долго време беше достоен ривал, на моменти имаше и предност, но кавадарчани и покрај поддршката од трибините немаа сили да го издржат брзото темпо што го наметнаа избраниците на тренерот Николиќ. Преморени од пеколниот дуел со МЗТ Скопје пред 24 часа, домашните играчи немаа сили за нова сензација. Кавадарчани бавно влегоа во натпреварот, дозволувајќи им на гостите од Скопје да воспостават контрола над резултатот во почетните минути. Карпош Соколи имаше предност од 17-8, но потоа проработе шутот од далечина на домашните и така следеа четири тројки во серија, две на Магдески, по една на Петровски и Пајк. Па Фени набрзо стигна до предноста од 20-17. Првата четвртина заврши со водство на Карпош 21-20. Јасно беше дека Фени не може да го издржи истиот ритам во нападот уште долго време, па домаќините почнаа да промашуваат. Соколите возвратија, Мавро и Пери беа неутрализирани во овој дел на натпреварот, но во финишот од полувремето во ритам влегоа Лабовиќ и Трајковски, па со нивните прецизни шутеви тимот од Карпош Соколи замина на одмор со предност од 5 поени, 42-37. Охрабрени по фуриозниот крај на втората четвртина, Соколите продолжија со исто темпо и третата ја завршија со 55-52. Последните десетина минути повторно се стартуваше со низа грешки на домашните кошаркари, кои многу тешко го наоѓаа патот до Соколите. Карпош повторно победи со 10 поени, 64-54, принудувајќи го Малинков на тајм-аут. Карпош продолжува да ја зголемува позитивата и на крајот на овој интересен финален натпревар се завршува со убедливи 11 поени предност, 80-69. Мавра е најефикасен на средбата со 21 поен, Лабовиќ 17, Пери и Зековиќ 13 за Карпош Соколи, а најдобри поединци кај Фени во ова финале беа Кире Николовски со 19, Андреј Магдевски, кој го заврши мечот со 10 поени, пет асистенции и шест украдени топки. Инаку Николовски од Фени Индустри беше прогласен и за најдобар стрелец на турнирот, а за најдобар играч на овој национален турнир за освојување на куп титулата е прогласен Доминик Мавра од Карпош Соколи. Претседателот на Кошаркарската федерација на Македонија Петар Наумовски му додели посебна благодарница за успешната организација на турнирот во Кавадарци на генералниот менаџер од турската компанија Лимак, кој го финансира и организира овој куп натпревар. Тој пак на крајот од овој турнир му го предаде пехарот на победниците Карпош Соколи, кои бодрени од своите навивачи и градоначалникот Стевче Јакимовски заслужено се радуваа на успехот и заминаа во Скопје.